Сакам Тетово да биде економски силен. Силен град, убав град, со функционални институции, со добра инфраструктура, чист град, чиста животна средина, добра вода за пиење. Тоа може да го направим, бидејќи јас имам пријатели по целиот свет. Јас имам пријатели бизнисмени по други држави кои сакаат да инвестираат овде во државата, но мене ми велат, не можеме да инвестираме, гледате дека е хаос во државата. Да вложим јас средства, ќе ги изгубам. И средствата, и животот во опасност може да ми биде. Вака, јас разговарав, се консултирав пред да се кандидирам, дали би ми помогнале нешто да направиме добро за Тетово. Тие ми кажаа и ми упатија јавни честитки. Доколку бидеш избран од граѓаните на Тетово, ние сме спремни да инвестираме во Тетово во сите сегменти. Така да имам пријатели, може да направиме многу работи. Јас нема да дозволам, како до сега што дозволуваат понуди инвеститори од странство, бараа услуги, бараат и уценуваат, ни ги бркаат, они заминуваа, инвестираа во друга држава. Наместо кај нас, тие бегаат.